по-голема територия от Македония и да я зацврсти своята власт во неа. Меѓутоа, овде треба да споменеме дека во тоа надпреварување кој поеќе да завземе таа територија, имало пунктови во Македонија во кои што се утврдиле сите три војски, сите три власти. И српската, и бугарската, и грчката. Или делумно меѓу две сојузнички. Така, например, територијата од Дјевдјелија до Струмица и Дојран, таа целата територија била всушност еден троен кондоминиум. Така наречена тројна власт на српска, бугарска и грчка војска и цивилни власти воспоставени. Исто така и по-на југ од неа, Гуменџенско, Соботско и во источните предели Нигрита до Орфанскиот залив имало кондоминиум на власта меѓу српската, пардон, меѓу бугарската и грчката власт. Во поедини села и градчиња што ги споменав имало и бугарска и грчка власт. И во Солун исто така кај што влегла грчката војска попрвен, влегла малку покасно и бугарска војска. И таму имаме еден вид во тој момент, еден кондоминиум кој што трае таму се, да речеме, до втората Балканска војна. Слични вакви појави имаме и во други делови од Македонија. Ова е доказ дека балканските сојузници, Србија, Бугарија и Грција, не завојуваа против Турција да ја ослободат Македонија, напротив, да ја пороват и што се може повеќе од незината територија да ја подвластат, да станат господари на македонските предели. Новата поделбата на Македонија всушност започнува со оваа окупациона поделба на овие три зони. Со мали изменувања овие три окупациони зони, Српска, Бугарска и Грчка, останале дури до Втората Балканска војна, а и по неа, нали, и по Балканска, и по Втората Балканска војна. Треба да распомнеме дека веднаш со воспоставувањето на војната окупација, со сите атрибути на една војна окупација, се формирала и цивилна власт, и тоа од луѓе исклучиво доведени од старите државни предели на Србија, Бугарија и Грција во ново заземените македонски окупирани територии. Во науката постои еден спор околу тоа дали е тоа ослободување или не е ослободување за Македонија. Треба веднаш да кажеме, Балканската војна, Првата Балканска војна, е ослободителна во однос на тоа што се судрува поразвиениот капиталистички систем на балканските земји со Турција, што се потиснува феудализмот и што се ослободуваат некои национални територии на Србија, Грција и Бугарија. Но, во однос на Македонија, Балканската војна, Првата Балканска војна во однос на Македонија и на Албанија не е ослободителна. Македонците, веднаш да речеме, Балканската војна ја дочекаа со радост. Дури и со активно и масовно учество на страната на сојузниците во војната против Турција. Многобројни македонски доброволечки чети учествуваа на страната на Српската сојузна армија, на страната на Бугарската сојузна армија и на страна на Грчката армија. Се смета дека околу 4000 такви доброволци во тие доброволечки чети ширум целата Македонија заедно во координација со српските, бугарските и грчките војски активно учествувале во борбата против турската војска и допринеле за поразот на турската војска. Меѓутоа, мощно забележително учество треба да се истакне и учеството на Јане Сандански со една своја чета од околу 500 души, еден одред, поточно речено. Тој, независно од бугарската врховна команда која действува во Источна Македонија со својата така наречена Рилска, седма Рилска дивизија, Јане Сандански сам ја завзима Рупелската теснина и го слободува сиот крај од јужниот дел од Пиринска Македонија и надолу во источниот дел од Егејска Македонија и во правец на Солун. И заедно со бугарските војски и тој пристигнува во Солун со својата чета. Покрај ова, учеството на македонците
je moćno izraženo u tako narečenje to makedonsko opolčenje. Makedonsko to opolčenje v brojnost od oko 12.000 ljudi učestvuje na Tračijskiot front v pripomoć na bugarskata vojska. I tamo moćno doprinesuva za porazot na Turcite, na turskata vojska i plenuva cijel jedan turski korpus so okolo 9.000 ljudi, poznati od korpus na Javar Paša. Međutim, ovo sojuzništvo na Makedoncite ne je bilo priznajeno. Bugarskata vojska naročno ga je ispratila makedonskite opolčenci na Trakijski od front, plašajki se, ako ga prati na front od Makedonija, da ne bi tija go svrtat oruđeta da se borat za nezavisna Makedonija. Istovremeno su za zemanjeto delovi od Makedonija, srpskata vojska navleze i vo Albanija i izleze na Jadransko more. Српското навлегување во Албанија најде на отпор од страна на албанскиот народ и тој се крена на востание. Под притисок на Австро-Унгарија и со Совет на Русија, Србија на Лондонската конференција беше принудена да се повлече од Албанија, која на 27. декември 1912. година е прогласена за автономна држава. Во незиниот состав влегла и делови од Македонија. Несогласувања. На 30. мај 1913. година, пред 70 години, во Лондон беше подпишан мирот со Турција. Но поради крајно затегнатите односи меѓу сојузниците околу прераспределбата на Македонија, новата војна беше само прашање на денот. Изгубувајќи го излезот на Јадранско море, Србија побара компензација од Бугарија по Вардарската долина во Македонија. Од своја страна, Грција бараше делови од источна Егејска Македонија и специјално признавање на незиното право на Солун. Порешителното одбивање на Бугарија на своите сојузници да им даде делови од своите освојувања во Македонија, на 1. јуни 1913. година, Србија и Грција склучија таен договор за заедничка воена акција против Бугарија. Не можејќи помирен пат да се спогодат околу прераспределбата на Македонија, Србија и Грција чекаа на погоден момент тоа да го направат преку војна. Исти беа намерите и на Бугарија. Таа ги посакуваше Сан-Стефанските граници. Затоа на 29. јули 1913. година им нареди на своите војски да ги нападнат до вчерашните сојузници. Почна Втората Балканска меѓусојузничка војна, која исцело се водеше на територијата на Македонија, а за нејзино прераспарчување. Битки се водеа по долината на Злетовска река, Брегалница, Овчеполе, Кукушко и Криволак. Меѓусојузничкиот судир го искористија Романија и Турција, кои веднаш ја нападнаа Бугарија. По брзиот пораз, бугарската влада побара итно примирје. Беше подпишан во Букурешт на 10. август и според него беше извршена повторна делба на Македонија. Поголемиот дел од бугарската окупациона зона и припадна на Србија. Грција го доби целиот приморски дел од Македонија, а Бугарија го задржа само Пиринскиот дел и Струмичката област. Така почна откорен да семенува положбата на македонскиот народ. Уште во текот на војната, турското робство беше заменето со српско, бугарско и грчко. Во градовите и селата се отвора училиште на освојувачите. Почна асимилацијата на македонскиот народ. Секоја појава на просветна, културна и политичка дејност на македонскиот народ остро се казнуваше. На удар беа сите членови на ВМРО.
сили во моментот на подготовката на Балканската војна, на првата и на втората, е постојано во едно настојување да ги сопре Балканските сојузници да ја разгромат Турција. Тие се